На 300 милиони денари поврат од Управата за јавни приходи со месеци чекаат граѓаните и компаниите. Иако државната каса се полни со милијарди денари, граѓаните сѐ уште се во неизвесност кога ќе биде исплатен повратот. Додека граѓаните чекаат реформи за европска иднина, вицепремиерот Стојуковиќ во Кина отворено промовира стратешка соработка со Пекинг, со што јавно се разоткрива антизападната политика на актуелната власт, обвини на денешната пресконференција Богданка Кузеска од СДСМ. Кети Штерјова од Форумот на жени на СДСМ исто така обвини дека за власта не важат законите. Посрамната одлука за пресудување условна казна за бодигардот на премиерот, кој физички ја нападнал сопствената сопруга. Од СДСМ обвинија и дека власта лаже дека буџетот е во одлична кондиција, а премиерот свечено отвара базени додека Македонија се дави во долгови, ѓубре и целосна меѓународна изолација. Јас сум Милена, ова беа вестите што го одбележаа денот.